Јован Деспотовски нема намера да формира нова партија или пак да премине во друга, како пример Знам, и покрај тоа што му се заканува исклучување од матичната СДСМ, откако јавно критикуваше како работи новото раководство на партијата предводено од Филипче. Вели дека останува во СДСМ, а во случај да биде тргнат од партиските структури, ќе бара правна разврска. Се боревме 11 години, значи, со претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ, на начинот на кој што практикуваше власт. И се боревме да имаат луѓето право да зборуваат нормално и да не шепкаат по телефони, да кажуваат иницијали. После 10 години од тие избори тогаш, ние се доведуваме во ситуација меѓу себе да се обвинуваме за јавно искажан збор. Имаше такви разговори после претседателските избори, па ме лепеа за Знам, па ме лепеа за ВМРО-ДПМНЕ. Пак ќе ви кажам, слободно потпишете ме, Јован Деспотовски, член на СДСМ. Сепак тој потврди дека е во комуникација со поранешниот скопски градоначалник Шилегов, со експартискиот функционер Игор Ивановски и со поранешниот генерален секретар Андреј Петров, кои се незадоволни од работата на Филипче и за кои неофицијално се зборува дека може да се очекува формирање на нова партија. СДСМ викендов излезе со обвинувања дека Деспотовски бил уценуван или пак работи за ВМРО-ДПМНЕ со цел дестабилизација на партијата одвнатре, откако тој на неколку медиуми излезе со став дека поединци поради лични интереси ја имаат узурпирано партијата и дека лошо се комуницира со јавноста. Деспотовски негира било каква уцена од власта поради можно инкриминирачко работење, додека бил директор на две големи државни фирми, ФИТР и ТИРС. Иако критикува, вели сега е време за обединување во СДСМ. Не би сакал сега јас да бидам тој што ќе поттикнува дополнително. Значи, ние сега треба да зборуваме за единство во партијата. Значи, сето ова што се случуваше во изминативе денови е копање на ровови. Самиот факт што се јавија огромен број на луѓе да изразат поддршка е добро за мене, добро е за вредностите и идеите што ги застапуваме, меѓутоа генерално не е добро за СДСМ. Затоа што наместо да отвориме фронт, нормално, во наводници, политички фронт кон власта, ние си копаме ровови меѓу себе. Значи, ние не обединуваме. Филипче подолг период тврди дека владеачката партија преку нивни членови се обидува да ја дестабилизираат СДСМ одвнатре, бидејќи секојдневно ги објавуваат нивните криминали. Претходно вакви обвинувања тој имаше и за поранешните градоначалници од редовите на СДСМ Петре Шилегов и Саша Богдановиќ. Катерина Нешкова, Сител телевизија.